Започнува запишувањето на учениците за прво одделение во Основното општинско училиште „Ванчо Прке“ Штип. Уписот ќе се врши од 7 мај до 31 мај, секој работен ден од 9 до 17 часот за учебната 2024-2025 година. Право на запишување имаат децата родени од 1 јануари 2018 до 31 декември 2018. Исто така, согласно Законот за основно образование, ќе можат да се запишат и учениците родени на 1 јануари 2019 до 31 декември 2019 година. Основното општинско училиште „Ванчо Прке“ Штип им соопштува на родителите дека уписот на учениците во прво одделение во учебната 2024-2025 година ќе се врши од 7.5.2024 до 31.5. истата година, секој работен ден од 9 до 17 часот. Ќе се запишуваат деца родени од 1.1.2018 до 31.12.2018 година. Согласно Законот за основно образование, во учебната 2024-2025 година можат да се запишат и децата родени од 1.1.2019 до 31.12. истата година, по претходно барање од родителите, добиено мислење на педагогот и психологот во училиштето. При запишување на дете со попреченост во прво одделение, родителот старателот е должен да достави и мислење, функционален профил од Комисија за проценка на деца и младинци за дополнителна образовна, социјална и здравствена поддршка според МКФ, стои во соопштението од училиштето. За запишување на идните првачиња, родителите се должни да достават соодветни документи кои ги бара самото училиште. При запишување на детето во прво одделение, родителот е должен да достави потврда за примени задолжителни вакцини за детето, издадена од надлежна здравствена установа, потврда од стоматолог, издадена од надлежна здравствена установа, потврда од офталмолог, издадена од надлежна здравствена установа, и фотокопија од матична книга на родените. Од училиштето посочуваат дека треба да се почитува и реонизацијата, а има доволно слободни места за дечињата кои за прв пат седнуваат во училишните клупи.